Последните анализи на примероци од вода земени од повеќе точки во водоснабдителниот систем потврдија дека водата во село Град е бактериолошки и хемиски исправна и безбедна за пиење, соопштуваат од јавното комунално претпријатие Брегалница Делчево. По појавата на заматеноста, која беше последица на обилните врнежи и невремето што го зафати Делчевскиот регион, јавното комунално претпријатие Брегалница изврши темелно перење и дезинфекција на резервоарот и целокупната водоводна линија, како и соодветен третман на водата. Последните анализи потврдија дека состојбата е стабилизирана и дека водата ги исполнува условите за безбедна употреба. Оттука ги информираме жителите на село Град дека водата повторно може да се користи за пиење и консумација. Изјави директорката на јавното комунално претпријатие Брегалница Делчево, Марија Сумрачка. Јавното комунално претпријатие Брегалница е со континуиран мониторинг на водоснабдителниот систем и навремено ќе реагира на секое евентуално отстапување во квалитетот на водата, додава Сумрачка.